Наместо 1800 денари, на сметка на корисниците на мој дедеве за 3 месеци ке легнуваат по 2100 денари. Ова го предвидуваат законските измени кои веќе се во собраниска процедура. Овие измени беа најавени дека ке стартуваат од 1 јануари, но на апликацијата мој дедеве како поврат се уште стои сумата од 1800 денари, бидејќи законот се уште не е стапен на сила. За измените најпрво треба да се изјаснат пратениците. Од ОЈП објаснуваат дека откако ќе се донесат законските измени, апликацијата ќе се ажурира, а зголемениот износ на поврат ќе започне да се пресметува од првото тримесечје од 2023-та, кој ќе се исплаке кај граѓаните во мај оваа година. Проектот кој стапи на сила на 1 јули 2019-тата имаше за цел граѓаните да ги стави во функција на инспектори и тие да пријавуваат компании кои не издаваат фискални сметки и на тој начин да се сузбие сивата економија. Од УЈП велат дека близу 5000 пријави за неиздавање на фискални сметки или пак издавање на компјутерски сметки кои не се фискални се стигнати на адреса на УЈП. Но со какви санкции се соочиле фирмите и колку тоа помогнало да се намали сивата економија, информација нема. Според последните проценки, сивата економија во Македонија се движи од 20 до скоро 40% од бруто домашниот производ. Фискални сметки сканираат над 500.000 граѓани. До сега 80 милиони евра се вратени кај граѓаните преку овој проект, велат од УЈП. Инаку, за да ја собирате сумата од 1800 денари поврат, треба да потрошите околу 100.000 денари за 3 месеци, што би значело поблизу 500 евра месечно во зависност од купените добра. Сепак, фискална сметка во вредност над 30.000 денари нема можност да се сканира. Лимитот е поставен со цел повратот да не оди кај поимотните граѓани. Сега, за да исполнат квотата за поголем поврат на дедеве, корисниците ќе треба дополнително да го одврзат кесето и да потрошат повеќе пари.